Три бањи од вкупно четири со кои Фондот за здравство има склучено договор им наплатувале дополнителни услуги на пензионери кои биле на продолжено болничко лекување. Меѓу нив има и велешани кои со решение од фондот заминале на бањско лекување, а бањата ги оштетила за одредена сума. Од подрачната единица на фондот појаснуваат дека иако бањите навеле дека пензионерите користеле посебни услови и услуги, контролата покажала дека бањите нелегално им наплатувале дополнителни средства. Се констатирани состојби да на осигурениците им се наплатуваат поголеми износи од износите кои што се предвидени со законот, односно од партиципацијата. На пример, за концесионирање и користење на минералната вода, како и за користење на соби со надстандардни услови. Фондот излезе на лице место, го провери сето тоа и констатира дека тие соби што се користени не се надстандардни услуги. За сознание на нашите осигуреници можам да соопштам дека користење на надстандардни услуги може да се наплати исклучиво ако е собата еднокреветна, ако поседува внатре телевизор, ако поседува радио, посебно ВЦ тоалет. Пензионерите кои во изминатите години биле финансиски оштетени, имаат право да бараат да им се вратат парите. Од подрачната единица на фондот велат дека бањите се должни да ја вратат сумата на овие луѓе, бидејќи во спротивно ќе бидат превземени дополнителни санкции. Пензионерите сѐ што треба да направат е да поднесат писмено барање до бањата во која престојувале. Фондот ги задолжи бањите да ги вратат парите на осигурениците во рок од 3 месеци. За таа цел, што е потребно да се направи? Потребно е сите пациенти, односно осигуреници, кои што користеле такви услуги во текот на 2013, па и за другите години наназад, 2012, 2011, 2010, да се обратат во бањите со посебно барање, со писмено барање, би рекол во секој случај, да, ако поседуваат документи, да ги приложат документите во фотокопија, ако не поседуваат, само да се повикуваат на времето кога ја посетиле бањата, бидејќи во бањата си постои, нели, соодветна документација, техничка и материјална и финансиска за таа работа, и да си приложат копија од трансакциска сметка со барање да им бидат исплатени парите. Повратот на пари од бањите, осигурениците може да си го реализираат без разлика дали потпишале изјава за користење на нестандардна услуга, а користеле стандардна, како и без разлика дали ги чуваат сметките, бидејќи целокупната финансиска документација мора да ја има бањата. Трите бањи само во 2013 година од пензионерите успеале да стекнат дополнителни 11 милиони денари.